И професорите од УКЕМ ќе застанат на Илинденска. На 30 јуни синдикатот организира протест пред владата за да го изразат своето незадоволство од, како што велат, драматично влошената материјална состојба на вработените на универзитетот. Никогаш во својата историја вработените на УКИМ не биле во потешка материјална состојба од денес, велат професорите, а месечните примања се исклучително ниски и неспоредливи со универзитетите во регионот. Сојузот на синдикати веќе одржа предупредувачки протест пред ректорот на УКИМ, на кој беше побарано владата да обезбеди зголемување на платите. Бараме наитно да се потпише нашиот колективен договор, за кој што преговараме повеќе од една година, за да се врати достоинството на научните работници и вработените на УКИМ. Бараме значително да се подобри нашата материјална положба со вистинско и систематско покачување, четиригодишно покачување на платите, за да дојдеме до достојното ниво на плати во регионот. Поддршка за протестот организаторите тогаш добија и од ректорот Никола Јанкуловски, кој истакна дека ректорската управа и Сенатот, кој брои скоро 70 редовни членови, дале поддршка за покачување на платата и испратиле дописи до владата, собранието, како и до МОН. Вработените на универзитетот некако се чувствуваат занемарени. Во регионот и пошироко имаат минимална плата од 1500 евра. Универзитетските професори за протестот бараат поддршка и од граѓаните за обезбедување подобри услови и квалитет во високото образование и враќање на угледот на УКИМ.